По нов водовод, населбата Пребег конечно ќе добие и нов асфалт. Од денес започнаа подготвителните работи за асфалтирање на улицата Вељко Влаховиќ. Комплетна санација на оваа улица која беше доста оштетена. Од денеска компанијата екскаватори почнува со реконструкција на улицата, се надеваме дека за недела дена ќе биде тоа се завршено и жителите на населба Пребег да добијат соодветен пристап. Водоводот и асфалтот на оваа улица беа еден од најголемите проблеми на овдешните жители. Поради честите дефекти на водоводната мрежа, бевме сведоци на чести оштетувања на улицата, со што таа беше практично нефункционална за сообраќај по едната коловозна лента. Со денешното асфалтирање на улицата, се надеваме дека ќе бидат решени овие децениски проблеми. Значи, после толку години, мислам дека овој ден за нас многу значи, асфалтирањето на нашата улица и претходното промена на цевките на водоводот. Инаку, по неколку децениското игнорирање, населбата Пребег конечно стана важна за општината. Инаку, претходно мора да истакнам дека тука се направи улично осветлување, се загради спортскиот терен, се огради, се направи центар за аутизам, го решивме комплетно пристапот меѓу улиците во населбата и за нас е уште значајно, имаме уште неколку улици каде треба да смениме водоводната инсталација, инаку претходно на две улици, Јепа и Исер, и таму се смени водоводната инсталација. Работите во населбата Пребег треба да завршат за околу една недела, пошто ќе се работи на други локации. По завршувањето и по реконструкцијата на улицата Велко Влаховиќ, нареден капитален објект каде што општината ќе се вложи е обиколницата со изградба на мост и пристапен пат до самиот мост, каде што на самата улица, зборувам доле кај старо нервно одделение, ќе биде направен нов кружен тек на сообраќај. Инаку, конкретно во Пребег ќе се асфалтираат 6000 метри квадратни, инвестиција вредна 4,2 милиони денари.